Светот по втор пат го одбележува Светскиот ден на радиото 13 февруари. Светскиот ден годинава УНЕСКО го користи за промовирање на родовата еднаквост преку сензибилизирање на сопствениците на радиостаници, новинарите и властите за развивање политики и стратегии за родова еднаквост, елиминирање на стереотипите, но и развој на младинската радиопродукција со фокус на младите жени како продуцентки, водителки и репортерки и промовирање на нивната безбедност. На 13 февруари да славиме за жените во радиото и оние што ги поддржуваат, нагласуваат од УНЕСКО. Радио КИС е постарата сестра на Телевизија КИС и е формирано во 1993 година. Радиото емитува 24 часовна програма, главно музика, рекламни спотови и соопштенија, но има место и за информативна и друга програма. Дел од програмската шема на Радио КИС години наназад е и утринската програма, која содржи информации и вести пренесени од други медиуми, актуелности, забава и музика. Утринската програма се емитува секој работен ден од 8 до 10 часот. 13 февруари беше прогласен за Светски ден на радиото на 36-тата седница на Генералното собрание на УНЕСКО пред три години, а како потсетник на важната улога на овој медиум и за зајакнување на меѓународната соработка меѓу радиостаниците. Идејата беше да се поттикнат клучните играчи на понатамошно создавање и овозможување пристап до информации преку радио, особено во оддалечените локални заедници. Самиот ден е избран бидејќи на 13 февруари 1946 година е основано Радиото на Обединетите нации. Радиото е најприсутниот масовен медиум во светот, до кој благодарение на едноставната технологија има пристап 95% од светската популација, вклучувајќи ги и оддалечените и маргинализирани општествени заедници.